Авион. Александр Саша Трайковский. На моето другарче пилот. Конечно се решив да му ветам, дека ќе научам како него, авиончето, низ училница да го летам. Толку сум радосен и среќен и многу ми е мило, што управувањето со крилцата и воопшто тешко не било. Со одржувањето на рамнотежата мислев дека нема да се справам. Научив на клупата да го приземјувам и на крај во ранчето си го ставам.